денеска, ако видите во Македонија, платите, освен оние кои што работат во државната администрација, кои што де факто вика дека им се ниски, нели, одредени примања согласно звањата кои што ги одработуваат, во приватниот сектор денеска не само што имаме солидни плати, денеска во приватниот сектор имаме и недостаток на работна сила, кој што се бара постојано. Компаниите, можеме така јавно да го говорат тоа, и стопанските комори кажуваат дека нема работници во градежниот сектор, во туризамот и така натака. Така да, недостатокот на работна сила ги зголемува платите по природен пат. И тоа е, нели, она побарувачка и понуда на пазарот. Дали тоа е доволно? Дали ни требаат дополнителни мерки креирани токму за младите? Токму така. Тоа сакав да го потенцирам. Значи, денеска платите не се фактор зашто младите денеска заминуваат од Македонија. Елементот на домување, односно така да имаат сопствен дом, бидејќи денеска голем дел од младите веќе се оцелуваат на нивните рани години, така да живеат сопствен живот. Меѓутоа, знаеме колкава е цената на становите денеска во Скопје, пред се така и во другите градови, каде што квадрат надминува над повеќе од 1800 до 2000 евра квадрат, кое што така на таа квадратура чини многу средства и ќе треба, претпоставувам дека 30 години некој од својот живот да го потроши за да може да купи така сопствен објект. Тука се автомобилите кои што треба да ги купат, нели, бидејќи семејството така формирано врз основа и на такви потреби. Продолжуваме во делов кај што го спомнав, неслучајно детската заштита, односно детските градинки, да денеска во Скопје имаме голема листа на чекање и автоматски ако еден од во семејството, таткото или мајката на тоа детенце треба дома да остане да го чува детенцето, остануваат без една плата. И тоа е еден од сегментите поврзани со тоа зошто младите денеска се оцелуваат. Така да, не е крајната поента дека е парите, нели, како плата кои може да ги земат во Македонија, туку цел сет на овие работи системски, кои што имаме пропусти во државата, ги предизвикуваат младите да денеска повеќе не бидат тука во Македонија, заминат на некое подобро место, каде што сите овие други елементи ги имаат на располагање веднаш, бидејќи така државата има, државите, односно кај што ќе одат, имаат систем на вакво функционирање.